Документите треба да бидат променети до средината на февруари 2024 година. Сакам да ви информирам дека веќе над 50% од документите се променети. Тоа оди со една добра динамика која што имаме и тоа е личен документ и тој личен документ треба да го имаме. Зборувам за лична карта, за патните исправи и за другите документи кои што се. Така да, начинот на промена мора да биде направен, бидејќи тоа е детерминирано од Уставот и од законските решенија. Нема друг начин, бидејќи ние сепак за производството на тие документи има ангажирано фирма која што ги произведува тие документи и тие мора да бидат платени. Додека знаете дека за регистарските таблички донесовме одлука со која што тука практично тој издаток нема да го плаќаат граѓаните.